се нема волја кај нас да си донесат измените. Бидејќи овие и учество на ОПСЕ беше како набљудувач на овие измени кои беа. И сега да не повторувам измените. Ево го текстот. Ние не зборуваме за некоја измена, дали бројот на гласачкото ливче ќе биде исти за претседателски и за парламентарни. Па смешно е тоа. Тука се измени кои треба од 2009-та беше земено, значи од 2009-та, сите препораки кои се повторуваат, со забелешка точна од кои причини се бара измена, и тогаш, кога некои од помалите, исто споменавте, политички партии, видоа дека нема да се дискутира за моделот, морам да кажам дека од тие само Левица остана. Ниту има логика, ниту има потреба, напротив, чекањето и непревземањето чекори кон носење на овие измени, значи, само штетно ќе се одразува. Бидејќи нов изборен законик, веќе рековме да не се повторуваме, е нешто сосема друго. И тој бара многу повеќе време и е вистински политички консензус, значи, и тоа во моментов не можеме да си го дозволиме. И тоа бара јавни, експертски, стручни дебати. Значи, не можеме ние повторно да влетуваме во некоја таква приказка. А дека ни е потребен нов изборен законик, апсолутно.